Добар ден и добро ни дојдовте во деветата емисија од играта Майнкрафт. Јас сум The Wizard. Денеска ќе ви ја покажам еврејската земја, која ја градев околу два дена, затоа што ми одзема многу време. Извинете вака што почекавте повеќе време додека се изјави на YouTube. Значи, ова е ѕидот на плачот. Тие што се во погорните оделенија од основно, од средно и можеби и од факултет, кои знаат за ова, ова се учи во шесто по предметот за познавање со религиите. Значи, еве, ѕидот на плачот, Соломоновиот храм. Еве сме. Дојдовме. Јас малку изменив. Ѕидот на плачот го направив поголем и Соломоновиот храм го направив различен. Значи, ова е Соломоновиот храм. Еве го. Икони. И овдека се чуваат 10-те Божји заповеди. Еве го ковчегот. Еве горе има за светло. Потоа, ова е статуа на кралот Солон. Еве го. И ова е синагога. Часовник. Еве ова тука е часовник. Ова е синагога. Тоа беше тоа во мојата деветта емисија. Се гледаме во последната емисија, а после последната емисија одиме со играта Лего Марвел Суперхероите. Чао!